Добро вечер. Дури 73% од граѓаните во земјава никогаш не биле на протест, покажа едно истражување на Центарот за истражување и креирање политики, направено на крајот на минатата година. Граѓаните во земјава речиси да не веруваат во граѓанскиот активизам или протестите како директен инструмент со кој може да ги контролираат потезите на власта и военно да ги коригираат. Но истото истражување покажа и дека граѓаните не веруваат ниту во институциите и нивните механизми за контрола на власта. Зошто во Македонија нема култура на протести за правата на граѓаните? На оваа тема разговарам со универзитетската професорка Татјана Стојановска Иванова. Добро вечер. Добро вечер и поздрав до гледачите на Алсат. Како ја оценувате културата на протести во Македонија? Па ако се земе, значи, во овој период од осамостојувањето до денес, навистина истражувањето не случајно ги покажуваат резултати и тоа се дефинитивно факти на кои што секој, поготово ние што се занимаваме дел од научна елита, која што се занимава со проблемот на протестите на синдикатите, општо со тој социолошки феномен, да кажам, на протести, ги оправдува. И тоа, ова е едно од резултатите до кои што вие сте дошли. Ние, значи, имаме и други плод истражувања кои што сме ги правеле, кои што исто така покажуваат дека прво нема доверба во оние представници кои што се определени, да речеме, во синдикатите, затоа што дел од тие сметаат дека не ги вистински не ги нивните права не се на некој начин носители на оние, не се движечка сила кои што би ги барале нивните права, потоа немаат доволно доверба и во самите институции на системот, сметајќи дека институциите на системот на некој начин се продолжена рака на власта и дека не соодветно реагираат на барањата. Има неколку причини. Значи, како што споменав, од самото самостојување до денес, ние сме немале вистински протести, во смисла социјални протести, од кои што ќе се изнедрат реални барања, кои што ќе представуваат на некој начин и бидејќи оно што е посебно би сакала најпрво да напоменам што е битно за протестот. За да постои еден протест, мора да постои одреден феномен или одреден проблем кој што е значаен, кој што го тишти секој граѓанин, кој што е загрижен секој граѓанин во Република Македонија. Од друга страна, или пак одредена социјална група или социјална категорија која што е во центарот на тој протест. Значи, мора да постои навистина проблем. Кај нас во текот на овие 20 и неколку години самостојност имало реални проблеми. Да не говорам за социјалните проблеми, да не говорам за економските проблеми. Постојат проблеми, да не ги гледаме. Проблемите се наша реалност, ние ги гледаме, но не соодветно реагираме. И тука има неколку причини. Како што споменав, значи, прво би сакала да се навратам на постои проблем, тој се потенцира од масовните медиуми, но недоволно се експонира и недоволен број приврзаници има, за да на крај имате резултат од тој протест. Затоа што поентата на секој протест е кога постои проблем, тој проблем, знаете како во видот на морална паника, нешто да експлицира, тоа да се дигне на едно високо ниво, на ниво да потегне маса на луѓе и на крај да имате соодветна солуција, решение за тој проблем. Затоа постојат и протестите. Кај нас немаме затоа што има неколку факти. Прво, она што ние бевме сведоци на едни студентски протести во почетокот на осамостојувањето, кога имаше на некој начин се воведуваше еден нов универзитет, односно на ниво на државен универзитет, но видовме како завршија тие протести. Со тоа што, ако се навратам од денешен аспект, дел од тие лидери кои што на тој начин испливаа на површина како лидери на тие протести, денес имаат значајни политички функции. Значи, прво, разочараноста од самите иницијатори на протестите. Значи, во тоа истражување кое што ние сме го правиле пред неколку години, пилот истражување, каде што имаше потреба да се види кои се причините, зошто нема масовност на протестите, дали веруваат во институциите на системот, дали веруваат во NGO секторот, кој што често пати е иницијатор на тие протести, и колку веруваат на синдикалните лидери и така натаму. Всушност, од сите тие, да речам, фактори кои што се значени за социолошка анализа, прво исплива недоволните ефекти кои што произлегувале од самите протести кои што досега ги имало. Втора причина, она што веќе ви го споменав, да тие лидери кои што се изнедруваат од сами протести, кои што испливуваат на површина и кои што треба на некој начин да бидат лидери во вистинска смисла на зборот и потоа во еден континуитет да ги следат барањата на онаа категорија социјална која што застапуваат,
тие истите лидери потоа добиваат соодветни политички функции и на некој начин забораваат на сета онаа кауза за која што се болеле. А од друга страна гледаме дека политичките партии пак успеваат да извадат граѓани и масовност на протести. Тука има една одредена разлика. Имате, ајде сега да не звучи премногу грубо, фингирање на проблеми, затоа што вие ако правите анализа, не знам колку тоа новинарите може да го забележуваат, но ние социолозите го забележуваме. Значи пред избори имате значајна, на некој начин значајно узбрукување на самото општествено милје. Но тоа се случува пред избори. И тогаш имате на некој начин насилство кој што се случува во учениците, помеѓу самите ученици, па имате протести за одредени верски објекти или изградба на верски објекти. Но сето тоа потоа толку се заташкува и затоа велам, една од причините, ако видите токму дека тоа се случува на некој начин, можеби грубо звучи фингирање на определен проблем, кој што можеби во тој момент не е толку значаен, не е на пиедесталот на најзначајни проблеми. Значи да се протестира заради изградба на верски објект за мене е помалку значајно отколку да се протестира за стечајците или за енормното висок процент на сиромаштво и така натаму. Добро, ги гледаме кои што протестираат добија политичка етикета, па другите не излегуваат и имаме контрапротести. Тоа е така затоа што премногу политиката е навлезена во порите на нашиот живот. Зашто велам? Премногу политиката е навлезена и стравот кој што владее кај обичниот граѓанин. Колку влијание има стравот? Дефинитивно огромно влијание, затоа што јас го спомнав тоа истражување кое што е прашано заедно со психолозите. Стравот се прво за сопствената екзистенција, затоа што имавме случаи реално, доколку некој, кој што споменавте, излезе на тој протест и веднаш ќе биде етикетиран дека е приврзаник на одредена политичка партија. А тоа негово етикетирање подразбира одредени на некој начин санкции кои што ќе ги сноси. Укинување, да речеме, имате толку бизарни случаи, да речеме, добиле некој за продавање на пластични флаши, тоа е социјален случај, добил некоја минимална вредност, да речеме, од 300 динари на неговата трансакциона сметка и веднаш му укинета социјалната помош. Значи тоа ви е еден од случаите. Имате друг случај кај што исто така го поврзуваат со некој лидер на соодветните протести и има одредено заплашување, потоа да не говорам, а доколку има можност за соодветно вработување, тоа му се соопштува, значи стравот е една категорија емоција која што е длабоко вкоренет во порите на нашиот граѓанин и тоа не е страв безпричински страв, туку е страв на реална основа, затоа што, како што ви напоменав, реални случаи кои што се експонирани и по масовните медиуми и по социјалните мрежи, каде што се гледа дека навистина сноси санкции оној кој што јавно. Тој етикетирањето е многу кај нас. Тоа етикетирање вас ви го всадува стравот. Знаете кога се всади стравот, што значи? На контрапротести во Македонија. Оние кои што треба да излезат на контрапротести, таму не постои страв. Да, затоа што тие се заштитени од оние кои што чија што кауза ја застапуваат. И тоа е еден феномен, јас не сакам да звучи премногу грубо, меѓутоа јас би рекла бизарен феномен. Затоа што ако земете вие во западната демократија или во сите демократски држави, феноменот на контрапротести скоро и да не постои. Но оно што кај нас се случува, ако се нарекуваме веќе демократска држава, тој е феномен на контрапротест на одредена кауза за која што не постои реалност да ви направите контрапротест. Значи, ако се урнисува автономијата на универзитетот и универзитетските професори, што јас реално говорам, во многу мал број излегаа на тие протести, затоа што тие си ја штитат својата автономија. Значи, застануваат во името на својата професија, застануваат во името на нешто што е највисоко на пиедесталот, а тоа е слободата на универзитетскиот професор, како дец, како дел од таа научна интелектуална елита. И вие од друга страна правите контрапротести од маса на студенти за кои што знаете дека се политички обоени, кои што се дел од политички структури, само за да се вниманието пренасочи. Тоа во социологијата е познато, пренасочување, реков фингирање на проблем и пренасочување на реалните проблеми, на реалноста
е нешто со кое што секоја власт во секоја држава може да манипулира. Но интересен е феноменот дека дел од тие студенти или професори ние ги видовме како протестираат како земјоделци, на земјоделски протести, но не и на некои протести кои што се однесуваат на студентски проблеми во универзитетот. Тоа е испревертираноста на протестите кај нас, испревертираноста на вистинскиот проблем, затоа што на вистина е на некој начин, неколку пати го потенцирав тоа вулгарно, можеби ќе звучи, меѓутоа мислам дека е крајно небулозно вие да видите универзитетски професор да протестира за субвенции во земјоделие, и тоа или пак да брани субвенции во земјоделие, а е дел од општествената фела, односно професор кој што се занимава, да речеме професорка по флейта или не знам, се занимава со некој феномен или е дел од својата професија апсолутно независна, односно не има допирни точки со земјоделието, и тоа е нешто што е небулозно. И тоа е на некој начин злоупотреба на дел од таа интелектуална елита за што мора да се престане. И затоа еве се навраќаме повторно на една од причините. Токму молкот на интелектуалната елита, молкот на оние кои што се дел од интелектуалната и научна елита кои што се повикани да бидат креатори на јавното мислење, на некој начин во западните демократи тие се тие кои што иницираат на суптилен начин протести. Вие не видовме што се случи во Босна, знаеме што се случи во Истанбул, каде што имате дел од интелектуалната фела која што повика на протест. Затоа што кај нас повторно ќе се навратиме на оно што претходно го говоревме. Прво стравот, второ, делот интелектуална елита, научна е вклучена во некои проекти и знаете, сака да си го зачува тој минимум надвор од тие основни екзистенцијални средства што се добива. Трето, повторно ќе се навратам на оние реперкусии кои што може да ги сноси. Ние по сите тие аспекти не можеме да наречеме вистинска интелектуална елита. Затоа што малкумина говориме јавно, гласно, кои што сме признати и познати во нешто го работиме, дека ако постои проблем, треба за тој проблем да се дискутира, да се издигне на повисоко рамниште и да се доведе до соодветен резултат. Кај нас ниту еден протест што се случил, немате вие крајен епилог на тој протест. Затоа велам, молкот на интелектуалците, молкот на оние кои што треба да бидат носители на тој јавен глас е тргнат настрана. Од друга страна, да имате синдикални организации кои што апсолутно не соодветствуваат со оние права и со оние работи кои што треба да бидат нивна основа, нивни основни дејанија и активности. Колку и сиромаштијата може да има улога во сето ова, видовме што се случи во Босна, односно колку е точна и тезата дека кога постои глад, таа може да го надвладее тој страв, па тогаш и да се палат институции. Тоа се случи во Босна на примерите, затоа што имате огромна дискрепанца во однос на платите на политичката елита и во однос на сиромаштијата која што го завтаса народот. Јас велам, кога вас желудникот ви е празен и кога вас желудникот ќе ве гребе, тогаш може да ве натера и една од причините да постапите некогаш рацето да го тргнете настрана и емоциите да ви надвладеат. Кај нас се уште не сме до тоа ниво на свесност. Значи, имате на 30% сиромаштија, енормно ниво на невработеност. И кај нас, од друга страна, имате инвестиции непродуктивни, односно во одредени, како се вели, повисоки добра, кои што не се основни екзистенцијални добра, се инвестира, да речеме, не во економијата, која што е база на секој општество и која што на некој начин е урнисана, вие правите надградба. Кажете ми како можете да градите куќа на тимал кој што е скапан, да правите кров. Мислам, тоа не соодветствува. Тука е ова преку пластичен пример, всушност го објаснувам. Тука е една од поентите. Но мене навистина на некој од една страна ме чуди тоа што македонскиот граѓанин премолчува за одредени работи кои што него и како го тиштат, се дел од неговото секојдневно битисување, неможноста да дојде до парче леп. Од друга страна, пред негови очи се случува нешто што значи се вложува во нешто кое што се нарекува луксузно добро. И тоа е таа дискрепанца која што постои. Јас искрено, како што во ваква констелација на односи, и кога вие на некој начин го имате под своје владение и синдикатот или синдикалните лидери кои што треба се олицетворение и да бидат модел на идентификација на работникот. Вие имате синдикални лидери, извинете, кои што не само сега во континуитет,
кои што се облечени во брендирана гардероба, кои што имаат брендирани часовници, како сакате вие да биде тој модел на идентификација на обичниот работник и кој што треба да го поведе, да го крене прв гласот и по него да поведе маса, мислам, тука не е ништо, не измислуваме топла вода, доволно е да се прочита психологија на толпата од Гистав Лебон и све ќе ви биде јасно. Меѓутоа кај нас се уште свесноста и свеста на граѓанинот на некој начин или е подјаремена, или е недоволно потикната да се изнедри тоа вистинска потреба да се крене таа маса на луѓе кои што, како што велите вие, не е само во Босна, имате вие во светот низа примери каде што буквално се палеле институции, каде што се затоа што, велам, кога вас ви е загрозена екзистенцијата, тогаш кога гладта ќе ве надвладае, тогаш разумот молчи, тогаш емоциите испливуваат на површина. Нанова, пред да продолжиме со разговорот, да погледнеме анализата за работничките права на колешката Верица Павловска. Македонскиот работник е вреден, недоволно платен за неговиот труд и не си ги бара неговите права кои со закон и устав му се загарантирани. Вака експертите го опишуваат денешниот македонски работник. Дел од социолозите и невладините организации велат дека иако голем дел од работниците работат прекувремено, не добиваат загарантирана минимална плата и ретко кој се решава да се пожали. Ова се должи на тоа што работниците сметаат дека нема кој да ги заштити, а не веруваат ниту во синдикатот. Кај нас луѓето се изневерени од таа крупна синдикална бирократија, бидејќи најголем дел крупнава синдикална бирократија секогаш прави дилови со скоро секоја власт и не се бори за вистински за работничките прави, работниците се осеќаат изневерени. Поради тоа е потребно баш формирање на такви автентични синдикати кои ќе разбудат таа работничка класна синдикална свест и ќе ги поведат работниците баш во борба за нивните права и не само за задржување на моменталните права, туку што е уште побитно за зголемување на правата, за добивање на нови права. Но наместо да се зголемуваат правата на работниците, според документите од комисиите за труд и социјална политика при Собранието на Македонија, правата на работниците полека, но сигурно од година во година се намалуваат. Па така во последните неколку години на работниците им се скратени 100 права. Ако претходно можеше да се оди во пензија само со стаж, сега освен стаж треба да се има и над 60 години старост, во зависност од тоа дали сте маж или жена. Од 2003 до 2005 година се зголеми времетрењето и опсегот на работниот однос на определено време. Се овозможи лицата кои го прекинале работниот однос по своја волја да ги остваруваат правата што се добиваат со стекнување на статусот невработено лице и се воведе, а потоа се укина одредбата за задолжително вклучување на представник на вработените во одборот на доверители при стечајна постапка. Сега работодавачот може во еден ден да отпушти работник како технолошки вишок, а веќе нареден ден на негово место да вработи друг. Работниците со тек на години добија и 2 дена помалку одмор, а немаат и заштита за континуирано работење во трета смена. Порано трета или ноќна смена можеше да се оди само една недела. Документите покажуваат и дека законот за минимална плата е дискриминаторски за одредени трудови гранки поради период на усогласување од 3 години. Од невладината организација Ленка велат дека владата мора да ги контролира газдите дали го почитуваат законот. Тоа што ако се утврди, ако корумпираниот трудов инспекторат утврди дека има прекршување на работнички, дека е прекршено правото за минимална плата, првен го вика работодавачот на покана за едукација, замислете, таква е формулацијата, и после ако втор пат повторно се утврди дека го прекршил законот, дури тогаш има казна. Ова во пракса е нефункционално. Мислам, и онака луѓето имат изгубена институционална верба и не би пријавиле кога некој работодавач би му го кршил правото. И така да, ова е дополнително демотивирање. Вие да го викате работодавачот на едукација, па после по втор пат, доколку еднаш го повикаат на едукација, тешко дека и втор пат би го пријавил некој за она, бидејќи тој со тоа после би бил свесен дека го пријавуваат, би ја зголемил репресијата. Така да, ние бараме да има директни казни за кој ќе се утврди дека не го почитува тој минимален стандард, таа минимална плата да исплати, да има директни казни.
Лутовски вели дека преку нивното движење ќе бараат изедначување на минималната плата во сите сектори, посебно во чевларската, кожарската и текстилната индустрија. Исто така ќе бараат и од владата да се смени законот во делот за организирање на штрајк. Бараме да се ослободи штрајкот од законските стеги, тоест бидејќи првото проблематично е законската формулација која што вика дека мора да помине за да отпочне штрајкот, мора да помине таа постапка на поминување помеѓу работниците и работодавачот. Сега проблемот е што во закон не е нигде дефинирано колку може да трае таа постапката, практично може и цела вечност да трае, тие повторно да не се помират, што практично ја кочи и спонтаноста на штрајкот. Намената на штрајкот е да биде спонтан без да биде ограничен од тие бирократски процедури. И друга работа, се вика дека мора да се има синдикална организација на работно место за да се организира штрајк. И тоа е заради самата флексибилност на институтот штрајк, не мора да има потреба организирањето на штрајк, бидејќи спонтана акција, да биде врзано со формирање на синдикат. Тоа право може повторно да го имаат дел од работниците, доколку се решат да штрајкуваат, да немаат синдикат, да можат спонтана акција да организираат за да си ги одбранат правата, бидејќи сме свесни дека живееме во тотално антисиндикален амбиент, а во врска со ова, со синдикалниот амбиент, имаме барање да се ослободи исто така синдикализмот, да се ослободи од сите бирократски и законски стеги кои оневозможуваат практично формирање на автентични синдикати. Инаку, за сега нема податок колку и дали има казнети газди за непочитување на законот за минимална плата. Според податоците на Сојузот на синдикати на Македонија, минатиот месец 8% од работниците не добиле минимална плата, а овој месец 7,3%. Ова укажува на непочитување на законите од страна на газдите. Според универзитетскиот професор Здравко Савески, сегашниот закон за работни односи е направен повеќе за заштита на газдите, отколку што ги брани правата на работниците. Иванова, колку социјалните мрежи може да одиграат улога во креирањето на јавното мислење или во организирање на протести? Турција ни е најсвеж пример каде што имавме обид за забрана на Твитер. Така, социјалните мрежи не само во Турција, ви кажавте како еден од примерите каде што веќе имате и на некој начин повик за забрана на социјалните мрежи, бидејќи се виде нивното влијание, поготово врз луѓето. Јас ќе ви кажам и за други примери и кај нас сме сведоци за влијанието на социјалните мрежи, но веќе американските социолози кога говорат за тие примерни фактори на социјализација, во смисла колку има влијание врз развојот и врз обликување, да речеме, на мислењето на младиот човек, тука се веќе вбројуваат социјалните мрежи. Ние во Македонија се покажа како еклатантен пример дека социјалните мрежи и како имаат влијание врз, да речеме, на некој начин потикнување не само за протести, туку и општо за одредена информација. Затоа што најбрз начин да дојдете до информација преку социјалните мрежи и дефинитивно тие се многу моќни. Имавме ни за примери. Првенствено тоа се виде со протестите каде што беше за изградбата на црквена плоштад. Но има тука еден друг проблем кој што е значен за социолошка анализа. Значи, покрај повикот, давање на информација која што најбрзо се проследува преку масовните медиуми, посебно преку Фејсбукот, преку Твитерот, преку тој тип на социјални мрежи, каде што бидејќи и категоријата која што не ги следи најчесто се категоријата на млади, кои што се по природа бунтовни, кои што се тие креатори на јавното мнение, односно на некој начин тие треба да бидат таа авангарда која што ќе носи позитивни промени. Но од друга страна, оно што се случува кај нас покрај таа брзина на информирање и повик за да се на некој начин побунат против нешто што сметаат дека го загрозува делот од нивното општествено милје, имате вие и контрапротести. Повторно тука се навраќаме на таа теза, значи повик на социјалните мрежи, повик кој што подразбира насилство. Она што во Македонија сметам дека не е регулирано и што треба подитно да се регулира, тоа е законот за влијание на социјални мрежи, односно за соодветно санкционирање доколку вие повикувате на линч, доколку повикувате на насилство и доколку повикувате на агресија или процесот на закана. Кај нас не се зема тоа како одговорност, без обид дали станува збор. Првенствено треба тоа да се прецизира, затоа што кај нас видовме дека имаат и како влијание социјалните мрежи во смисла на неколку протести кои што се организираа, во смисла на архибригадата, кажавме
потоа за црквата на плоштад, Центар имаше реакција. Апсолутно реакцијата за општина Центар и така натаму и така, значи каде што вие на некој начин го проткренавте на критичната маса, ја кневте на една точка на вријање, но токму тука социјалните мрежи си одиграат улогата, значи дојде до точка на вријање, но тука имаше веќе други фактори кои што придонесоа да тие протести не ја добијат димензијата која што требаше да ја добијат, односно да тие протести на некој начин не го добијат ефектот, не се ефектуирани. За крај, на кратко, дали во Македонија важи правилото дека кога некому му се случува неправда, најдобро е сите ние другите да молчиме, иако може би сме свесни дека ако нешто му се случило на комшијата, може да ни се случи и на нас. Па јас во неколку наврати спомнав тој молк, не само на интелектуалната, и воопшто молкот што постои кај граѓанинот, сметајќи дека молчењето, знаете, онаа народна поговорка кај нас молчењето е злато, меѓутоа јас сепак ќе речам дека се молчи, се затвара патентот на устата до еден степен додека не зовре, кога однатрешно ќе експлодира или ако се става се, знаете, под тепих кога се става, кога ѓубрето ќе експлодира, и тогаш може да биде многу лошо, тогаш дури може апсолутно да не надвладае разумот, туку да се случи нешто што ќе биде на ниво на социјален немир или социјално бунтовништво. Јас сметам дека сепак на крај сум оптимиста дека сепак свеста кај граѓанинот ќе проработи да проговори јавно и да не се плаши, бидејќи бара нешто за себе, бара се бори за подобро утре на своите деца и на сопствената држава. Така, ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам и вас. А ние продолжуваме понатаму со реклами, а потоа повторно се враќаме назад во студиото. А случувањето на пазарите во светот ги следеше FX Leader. Да ја погледнеме нивната анализа. FX Leader, партнери juaj për investimet të sigurta. Shikues të nderuar, përshëndetje. Takojemi sërish për të njoftuar me zhvillimet e fundit ekonomike në rang botror. Unë jam Ferikan Iljazi. Ju tani do të ndiqni intervistën e zakonshme me përfaqësuesin e FX Leader, Nikola Dimkov. Zotri Dimkov, duke marrë parasysh se Facebooku me paraqitjen e parë në bursë në vitin 2012, qysh në muajin e parë shënoi humbje të më tepër se gjysmës së vlerës së tij, kurse në vitin 2013 kjo gjendje u përmirësua në mënyrë drastike, pasi që vlera e tij në treg u dyfishua dhe arriti 127 miliard dollar. Sa është vlera e tij aktualisht? Si po qëndron në treg në fillim të vitit 2014? Прво да ги поздравам вас и вашите гледачи, најпрво, и ви благодарам што ме поканавте во емисијата. Во 2014 Facebook стартуваше одлично и веќе седми квартал поред ги надмина прогнозите на аналитичарите. Во текот на првиот квартал во 2014 година профитот на Facebook е 3 пати поголем, а профитот порасна за 72%, што е најзаштовна стратегијата на пренасочување на корисниците во мобилната платформа. Според официјалните извештаи на компанијата, приходите во текот на првиот квартал оваа година достигнаа вредност од 2,5 милиарди долари. Само приходите од рекламите кои ги Facebook ги пласираше на своите мобилни, Facebook ги пласираше, остварија околу 2,27 милиарди долари, што всушност представува на раст од дури 82% во однос на истиот период минатата година. И сега тие вкупни приходи офаќаат 59% од вкупниот приход кој го стварува Facebook. Me sa shoh këto rezultate duken të shkëlqyeshme dhe ndikojnë pozitivisht në çmimin e aksioneve të Facebookut. Баш така. Акциите на Facebook во последните месеци остварија значителен раст. Само во однос на минатата година цената на акциите порасна за дури од 138%. Според зборовите на CEO на Facebook, Марк Зукерберг, и во иднина се очекува добри резултати, бидејќи како причина за ова е фокусираноста и напредувањето на основните производи на самото работење на Facebook. Минатата недела поради вестите дека ќе дојде до смена на досегашниот финансиски директор, цената на акциите на Facebook падна од 63,50 на околу 57,70 долари. Меѓутоа и покрај овој моментален пад на цената на акциите, се очекува значаен раст во иднина. Како потврда на ова и тоа што минатата недела и Deutsche Bank ја потврди својата препорака за купување на акциите на Facebook и со тоа зголеми цената вредност од 76 долари на 85 долари по акција.
Сигуришт ке ми шикуе сте си летјанте интересувар те тректоен акционите Фейсбукот. Симун Табајнката. Па тоа е многу едноставно, значи само треба да се регистрираат на нашиот сајт и нашиот тим за поддршка ќе ги информира како можат удобно од својот дом да тргуваат со акциите на Фейсбук и многу други компании. Најбитно е да се наведе дека преку FX Leader се тргува со цената на акциите и ова е единствена берза на која може да се заработува не само кога цената на акциите расте, но и кога цената на акциите опаѓа. За ова тргување се одвива преку така наречени платформи за тргување, од кои имате на располагање повеќе видови во зависност од барањата на клиентите. Воедно, на сите клиенти кои се заинтересирани да тргуваат, FX Leader во соработка со економски магазин ви подарува $50 за почетно тргување со реални пари, а тоа можете едноставно да го направите со регистрација на нашиот сајт и отварање на реална сметка за тргување и во полето како слушнавте за нас да одаберете TV Commercial и нашиот тим за поддршка ќе ве контактира за подетални информации. FX Leader, партнери UI по инвестимето сигурно. Ви благодарам за вниманието, останете со Алсатем, следуваат вести. Имајте пријатна вечер.